Почитувани гледачи, добро вечер. Ова е програмата на ТВ каналот ВИС и емисијата Визавис на програмата на ТВ каналот ВИС. Ова не е последниот четврток од месец јули, току прв четврток од месец август, но поради оправдани причини ова емисија минатата недела не успеавме да ја реализираме. Затоа добро вечер му велиме на градоначалникот на Струмица Зоран Заев во овој прв четврток од август. Добро вечер. Благодарам на разбирањето. Се случувало и претходни лета заради специфичноста на периодот и благодарам и на граѓаните секако што ќе имат разбирање. Но остануваме на она што доследни, сме така го ветиле пред нашите гледачи, да имаме секој месец буквално по еден отчет, би рекол, на градоначалникот на Струмица. Така е. Се согласувам, треба да останеме принципиелни. Се трудаме ве цели 8 години да бидеме овде на отчетни емисии. Граѓаните емисиите ги прифаќат како можност да се информираат од прва рака за сите случувања, за сите наговестувања за наредниот месец, да имат можност да прашат преку огромниот број на прашања за секаков детал поврзано со нивното живење, со нашата локална самоуправа, Општина Струмица и сето она секако што ги интересира. Токму така, значи 347-111 и понатаму, односно и во ова емисија ќе биде отворен, почитувани гледачи, за сите ваши прашања. Само подсетување дека прашањата добиени на нашиот телефонски број 347-111 и прашањата стигнати по пошта ќе бидат одговорени во вториот дел од емисијата. Се разбира, доколку имате нешто што конкретно да го прашате градоначалникот на Струмица во доменот на работењето на локалната самоуправа, слободно јавете се. Градоначалниче, ако не се лажам, поминали 100 дена од третиот градоначалнички мандат. Период може би не на аклиматизација, тука едноставно на продолжување на она што го трасиравте како од предходно, со оглед дека и предходно бевте на таа позиција. Дали успеваме, односно Општина Струмица успева да одговори на сите оние обврски кои што сте ги трасирале за оваа година 2013? Секако, секогаш, еве јас имам прилика трет пат после избори да предводам општината. Има своја рефлексија, самите избори си имаат своја рефлексија. Прво, има одреден аспект на намалување на динамиката на обшествена активност генерално и од стопанството и од граѓанството, продуцирана заради изборите. Но ово е период каде што согласно ветувањата и спорачани на избори се трасираат веќе буџетите. Ние го направивме ребалансот на буџетот. Согласно најавите и ветувањата и спорачани, овој трет мандат ќе провејуваат пред се комунални инфраструктури во индустријски зони, проекти поврзани со економските перспективи на Струмица, отварање на нови работни места, без разлика дали се тоа фабрики, производствени погони, стовариште, сервиси или се туристички зони како дел од економијата, конечна цел е да отвараме работни места. Токму во тој правец го трасиравме буџетот, кој што го носи самиот предзнак на прва година на овој трет мандат, каде што провејуваат компоненти за отварање на патишта на нови локации каде што ќе има идни градби, кои што би отвориле офанзивна активност за домашниот сектор, градежниот и другиот дел од стопанството, но пред се и за нови инвестиции. Токму и во тој правец се завршени голем дел од овие работи веќе во првите месеци од овој мандат, како и она што значи вградени барања на граѓаните во буџетот, испорачени потреби од комуналната инфраструктура, урбаното живење, амбиентот на живење, дали се работи за водоводни системи, паркови, градски зеленила. Значи ли тоа дека во третиот градоначалнички мандат ќе се посветите на привлекување на инвестиции пред се отварање на нови работни места, понашто како прва година? Аз би рекол пред се домашни инвестиции, но еве имаме странски инвестиции. Знаете, Струмица има квалитетна комунална инфраструктура, и подземна, и надземна. Впрочем, она која што ќе биде активност во третиот мој градоначалнички мандат, ќе биде да покажеме и пред струмичани, но и пред целата македонска јавност, дека може да се инвестира во Македонија, може да се отворат работни места и дека може младите да не остануваат овде, а да не заминуваат надвор од државата. Тој предизвик, мислам дека го имам зрелоста на минатото, искуството необходно за да, еве вака го најавам, како почеток на мандат. Веќе имаме објавено доста локации за изградба на парцели. Еве, секој пат сум бил овде, може би, првичен во објавувањето. Влегува една огромна холандска компанија, која што ќе отвори повеќе од 250 работни места на локација близко до градот. Купната површина е преку 40.000 метри квадратни, ќе се гради објект околу 10.000 метри квадратни, трудоинтензивна дејност која што ќе вработи многу пред се млади луѓе.
Се надевам тие веќе ги уплатија депозитите за јавната лицитација, ако успеат да го купат земиштето кое што ќе оди по пат на јавна лицитација, очекуваме некаде втората половина на септември да дадеме одобрение за градба. Нивната намера е веднаш уште ова есен да почнат со изградба на парцелата. Општината ги даде сите свои привилегии и поволности кои што важат секако и за домашните. Согласно одлуките на Советот кои што... Согласно одлуките за комуналиите, значи за изградба на производствен погон во Струмици, за домашни и за странски инвестиции, имаме 93% попуст во комуналиите. Цената почет на 1 евро на земиштето. Обштината партиципира директно во обезбедување на трафостаници и необходни капацитети на струја. Ние ја градиме целата подземна и надземна инфраструктура, се со крајна цел само да има нови работни места. Станува збор за нова индустријска зона или пак тоа е во постојните индустријски зони. Така, имаме лицитацијата, претпоставувам дека општина Струмица. Општина Струмица ја објави лицитацијата, побаравме посебни услови од владата, заради тоа што се работи за крупен, јас би рекол, еден од прворангираните во неговата дејност, светска компанија, која што е многу значајна, мене ми е драго што токму Струмица ја избра, бира помеѓу 7 држави и 20 локации во тие 7 држави. Изборот падна на Струмица поради сите оние бенефиции кои што ги дадовме. Целта беше да ја привлечеме ваквата инвестиција. Покрај оваа парцела имаме објавено уште некои 15 за зона стопанство, 5 за куки, изградба, една за згради, парцела објавена и неколку други слични намени, каде што имаме барем по еден заинтересиран инвеститор. Сметате ли дека, еве, првишно рековте дека холандска компанија влегува во Струмица, односно доколку нели го добие парцелата, тоа праќа и еден јасен сигнал дека општина Струмица е отворена за сите, не само како што рековте домашни, сите странски инвестиции, сепак станува збор за компанија која што доаѓа од Европската унија. Праќа ли тоа сигнал до европските инвеститори дека Струмица може да одговори на предизвиците на современот? Она што е наше минато во работењето веќе ги дава своите резултати. И дури одлуката на холандската компанија да биде во Струмица се темели меѓу другото на поранешни инвестиции. Mm-hmm. Знаете дека една Драйфуд купи огромна парцела. Так. Една грчка компанија купи големи парцели. Агрокор е веќе овде присутен и функционира. Имаме доста други компании кои што имаат своји представништва во Македонија, се со странски капитал, купија неколку парцели и се во фаза на почетоци на градба или одобрение за градби. За да дојде еден инвеститор, предстои има котрпна предходна работа, која што треба да му даде јасно и недвосмислено дознаење на decision makerот или донесувачот на одлуката, дека се е сигурно, се е спокојно и неговиот профит ќе стигне. Ако тој води профит, ќе дава плати и ќе плаќа даноци. Тоа е веќе завршено, подршки се пронајдени и од банки, и од она што значи административни органи. Имат секогаш лепенка по еден човек од одделението за ЛЕР. Холандјаните имат веќе двајца од тие комплексен целиот проект, кој што го водат целосно на располагање, се со крајна цел да се чувствуат спокојни, за да повлечат кредити и инвестират. Така одат инвестициите. Јас сум среќен што токму Струмица станува едно вакво катче во нашата земја, мала земја, која што би сакал да докажем пред сите дека може во ова наша Македонија подобро да се живее, дека може да има и странски домашни инвестиции, дека можат и овде да се градат фабрики, благодарение на ресурсите кои што ги имаме, географската положба кој што ги имаме, едно од цилините наше гасификацијата и ефтиниот енергенс кој што постои овде, и секако трансферзалата на поминување помеѓу европските западни пазари и источните европски пазари, дури и би рекол Западна Азија, која што представува едно географско подраче како Македонија, многу значајно во овој период, за да го привлечете оној кој што е со намера. Уште еднаш само напоменувам дека тие не доаѓаат сами. Најчесто ние се пуштаме преку интернет комуникации, посети на фабриките, нудејќи ги нашите услови, и од 100 фирми една-две ќе загризат со внимание, па ќе дојдат, ќе преговарат некогаш успеваме. Само да завршиме, градоначалниче, колку ве разбрав, 200 нови вработувања. 250 нови вработувања во првите две години. Да, добро. Почна пробивањето на патиштата во зоните, нешто наставиме околу тоа, каде што се предвидени едни градби, каде се, освен она што до сега го спомнавте. Значи, веќе се пробиени улиците заради почетоци на градби во урбан блок 41, тоа е Грос и околината околу Грос. Да. Средена е целосно депонијата за цврст отпад, која што беше и града слика, но со намера ја отваравме на влезот во Струмица од страната на Валандово.
Ја знаат граѓаните од десната страна, веќе е целосно уредена и веќе може да предпостават зошто ние 5 години таму цврстиот отпад го истуравме. Сега целото ова треба да прерасне во зелено катче, со убава трева, дрвца, кантички, клупички, кое што ќе биде еден убав влезен портал на градот. Продолжуваме со депонирање на цврст отпад, но сега веќе доле. Горните делови ги исполнивме, тоа е израмнето, оградено е со бетонски столбчиња и представува навистина санирана состојба, која што е многу важна за ликот или првиот моментум кој што остава впечаток за сите оние кои што влегуваат од Струмица од таа страна. Тие се две значајни активности. Сега продолжуваме со пробивање на патиштата во зона Север, пробивање на патишта во зон во урбан блок 42, тоа е делот на Краварник од бивша Зиковска кооперација и слично. Продолжуваме со пробивање на патишта околу Агрокор, на другите локации, во зона Сачево, урбан блок 19, тоа е на излезот од Дабиле, десната страна зад Лукоил, целиот овој урбан блок. И продолжуваме со пробивање на патишта, веднаш чим завршат некои постапки за експропријации, кои што паралелно ги тераме. И благодарам на граѓаните што имат разбирање за таа работа. Тоа е транзитниот пат од левата страна, кога одите од Жито Струмица кон терминалот, левата страна, целиот тој урбан блок 15, 17, 17 кроз 1, и очекуваме овие денови да стигне согласноста на урбан блок 21, е цела зона за стопанство со, со мешани мали индустрии или дејности, кои што се надеваме дека по 2, по 5, по 7 работни места ќе отварат секој нов проект. По она што ве слушам, не значи дека се станува збор за патишта, за индустријски капацитети, дека што ќе се дигнат, или ќе има и гради за домување? Не, еден дел се за домување. Најголем дел, 80% се за индустријски капацитети, еден дел е за домување, пред се за куки, мал дел, сосема за згради, како што е пробивањето во касарната, например. Овде постојано влегуваат комунали во обштината, ние сме должни да направиме инфраструктура. На најголем дел се во фабрики, значи околу Агрокор се е тоа, производствени погони, пазари, мала индустрија, лесна индустрија, поголема, но сепак лесна индустрија, зона Север, исто така зона за стопанство. Урбан блок 42, тоа е најновата бензинска на Лукоил и позади неа е зона за стопанство. Првата бензинска на Лукоил или делот на излезот кон Дабиле од десната страна е зона за стопанство. Сачево е зона за стопанство. Зона за стопански дејности со мешавина за живење е во делот на урбаните блокови на транзитниот пат кој што ги. Влезот на Струмица овде кај Гроз, Краварникот, дали тоа за тоа е за новиот лук, Краварникот е за стопанство, а кај Гроз страната е за домување. Добро, спомнавте дека она поранешна депонија за цврст отпад наскоро ќе прерасне во едно јавно зеленило. Кога може да очекува Струмични да видат, односно кога ќе почне да се работи во тој поглед? Тоа е завршено делот на градежните работи, се остануваат плодната почва. Така. Летниот период е многу жежок за засадување на тревата, некаде крајот на септември. Очекуваме да бидат засадени дрвцата и тревната зелена површина. Значи, ќе имаме нова јавна зелена површина од влезот на Струмица. Така, многу значаен дел, кај што е зерцето, кај што е убав влезен портал и слично. Така. Кога сме веќе кај стопанството и економијата, овој месец кој што е зад нас, имавте средба со Македонско-Бугарската стопанска комора, тука беше амбасадорот на Република Бугарија. Ако не се лажам, за искористување на средствата од типа програмата, најавивте можност за отварање на финансиска институција, односно представништво на Бугарска банка, се со цел да се вложува во квалитетни проекти за да се влечат европските пари. До каде е постапката? Значи, ова средба беше со делот на комората, на Сојузот на стопански комори, кој што е за македонско-бугарска соработка, каде што ја води господин Зорете Мелковски, а беше присутен амбасадорот и неколку бизнисмени, кои што се представници на македонско-бугарски капитал од различни видови на дејности. Ова што го спомнувате, еден сегмент само од таа работа, тоа е Капитал банка, која што ги нуди начините на ефтини кредити, меки линии за финансирање, за обезбедување на програми од ИПРТ фондовите, каде што се однесуваат пред се на земјоделието или преработките од делот на земјоделството и слично. Целта е да поттикнат што повеќе инвестиции во делот на земјоделските дејности, каде што секако ИПРДОТ значи 50% грант.
Уште еднаш сакам да апелирам кон граѓаните да ги искористат овие 50% грант средства. Значи, ако инвестира некој 15.000 евра, 7.500 евра има грант. Да. Неповратни средства, но мора да ги инвестира 15.000, понатаму доаѓат и ги враќат 7.500 евра, комисијата што е ИПАРДОТ. За да ги обезбедат овие 15.000, еве и другите постојни банки, но и оваа банка дава поволни кредити токму за ваков вид на инвестиции. ИПАРДОТ, се она што ги интересира, можат да се информират во Агенцијата за подршка на земјоделието и Министерство за земјоделие, но секако и плюс може да се информират во Канцеларијата за европски проекти на Општина Струмица, кој што се наоѓа во Домот на армијата, каде што работат 9 млади дечки, едуцирани за овие работи, за аплицирање за европски средства, каде што може да им појаснат на сите граѓани, стопанственици или индивидуални физички лица кои што би биле заинтересирани за овој вид на фондови. Кога спомнав Европската, односно Канцеларијата за европски проекти, ако не се лажам, Струмица во моментов реализира 3, можеби, така, коригирајте ме ако грешам. И аплицираме со нови 4 во моментот. И нови 4 аплицираме. Тоа уште сме во фаза на аплицирање. Со во однос на овие 3, до каде се состојбите? Двата тендери се завршени, изберени се изведувачи, не ги знам кои се изведувачите. Едната само е скопска фирма. Само за подсетување, ќе ве молам, градоначалниче, станува збор за проекти за... Значи, 3 вида на проекти се, двата се со кросбордерот или за погранична соработка со Грција, едниот е за погранична соработка со Бугарија. Едниот е нов кров и фотоволтаичен систем на кровот на Сандо Масев, основното училиште. Вториот е втора фаза на реконструкција на Цареви кули. Така. Третиот е тримпатеката во Бања Банско, која што треба да биде значајна инфраструктура за подобрување на туризмот во Бања Банско со хотелството и посетителите сите. Тие се вкупно некаде околу 780.000 евра средства грант, добиени од европските фондови и се надеваме дека успешно ќе бидат имплементирани. Завршна фаза на имплементација на овие проекти е крајот на 2014 година. Кровот мислам дека веќе почна во Сандо Масев, целта е за време на летниот распус да ја завршат оваа работа. Некаде септември-октомври ќе почне тврдината Цареви кули и тримпатеката да се градат. Значи да се искористи сончевата енергија, ако не се лажам, така, на училиштето Сандо Масев. Прва општина кој што постави акцент или стави акцент на гасификацијата, ако не се лажам, директорот да ова лето рече дека се прават напори и можат веќе домакинствата да се приклучуваат на мрежата, гасоводната мрежа. Реализира се втората фаза, ако се. Така е. Секундарната мрежа се поставува. Би рекол дека не знам колку една седмина, една осмина од градот е веќе поставена секундарната мрежа. Голем дел од барањата веќе продуцира набавка на материјали за приклучување на одредени индивидуални куќи, но и на одредени фабрики. Општината набави 3 нови мата, за да можеме секој барање за приклучок да излеземе во присред и да го прифатиме, за да имаме доволно резервуари на пиковите во грејна сезона која ќе се случат. Така да продолжуваме со изградба на гасификацијата, тоа е многу сериозен проект, ги носи своите резултати и во делот на заштеда на средства, но и во делот на привлекување на нови инвестиции. Колку заштеди општината по остов на грејење со воведувањето на гасификацијата на јавните институции? Дали направивте пресметка? 232.000 евра. Средства 60... што предпоставам дека ги насочивте во други намери, повторно така, во интерес на граѓаните. Така, значи секоја школа, оние средства што ќе ги заштеди остануваат во самата школа. Не може општината да ги насочи на друго место и тоа е убаво. Значи, благодарение на овие заштеди, Општина Струмица ќе влезе во нова грејна сезона без обврски. И за транспорт на учениците, и за грејење. Што е рак рана на сите други општини. Што значи? Ќе бидеме единствена ваква општина во државата, која што ќе нема долгови. Ова есен, за жал, ќе се случат според мене крахирање на одредени системи во образованието, детските градинки, од причина што имат големи обврски општините за грејење на овие институции и за превоз на учениците. Тие се две крупни ставки во буџетите и веќе се генерираат неколку години наназад огромни долгови. Благодарение на нашите заштеди ние сме на нула состојба. Веќе од наредната, преднаредната грејна сезона, ние би имале некои акумулирани повеќе од 200.000 евра, кои што секоја школа со училишниот одбор ќе одлучи за што ќе ги употреби. Дали се тоа нови кабинети, практични помагала на учениците, нови сали, дали би биле тоа, не знам, нови фудбалски терени или нови столчиња, како ќе одлучат, тие и тоа се доста квалитетни средства. Тоа се некаде повеќе од 63-4% заштеда. Ако сме трошеле 400 или 370 и 5.000 евра, мислам дека беше сумата, сега имаме
потрошено некаде околу 150-160. Значи ги дава резултатите овој така. Систем. Оно што може би струмичени најмногу ги интересира, можат ли да се приклучат сега на гасоводната мрежа онамо каде што е поставена таа секундарна? Секако. Ки кажам неколку области. Да. Тоа е областа девијација, тоа е областа позади Никола Карев, целиот тој дел, областа позади Студио Ин, целиот тој дел е гасифициран и продолжуваме кон пројот Крушевска република. Младинска, левата, десната страна, така да целта е некаде може би до пролета пола од градот да биде гасифициран и продолжуваме. Имаш едно... Самостојно напоменувам со собствени буџетски средства на Општина Струмица. Така, имаш едно прашање, мислам вака од контакти со граѓаните, има ли шанси, знам дека некаде приклучокот беше околу 700 евра, колку може да се направи тоа на рати приклучокот? Или тоа Советот треба да го донесе како Советот одлука? Треба дека да донесе Советот одлука. Донесе одлука за намалување на првите кои што се пријавија, новоидни. Првите 115 ќе добијат субвенција од 120 евра. Така, так. Беше некаде, кои што субвенција Обштината ќе ги покрие кон јавното предпријатие Струмица Газ. Тоа се вкупно 1 милион денари, отприлика. Можноста на рати ќе биде овозможена согласно барањата на граѓаните и можноста за плаќање на нашите материјали кои што ги набавуваме, оти толку чинат самите материјали, да ги платиме и ние на рати. Ова е ново младо предпријатие, нема сила да издржи самото, ако не овозможиме добавувачите на приклучните елементи, тоа се цевките, овие како ги вика, мини декомпресорите, кои што го симнуваат од 4 бара на 0,1 бар гасот. За сета попратна опрема целата. За приклучок на домакинство. Ако тука добиеме можности на рати, веднаш тоа го даваме на граѓаните. Тоа е непрофитна организација, јавно предпријатие, 100% собственост на граѓаните, на Општина Струмица, така да секој пат ке излеземе во сусрет. Така. Почитувани гледачи, вие следите емисијата Визави на програмата на ТВ каналот Висе. Наш и ваш гостин е првиот човек на Општина Струмица. Можете слободно да се одите на 347-111 и да поставувате прашање за и околу работата на локалната самоуправа. Продолжуваме понатаму со останатите прашања во овој дел од емисијата. Би сакал сега на полесни теми да позборуваме, иако на во делот на комуналната инфраструктура, предпоставам дека и гледачите ќе имаат своји прашања. Она што август овој месец ќе го одбележи е Струмица Open Фестивал. Знам дека, нели, Обштината го поддржува овој фестивал, докаде се подготовките? Па мислам, еве, дојдов сега од последниот состанок со директорот на Прилепска пивара, кој што е така. Во Струмица гостин. Дефиниравме, остануваат уште неколку работи кои што треба да се дефинираат во делот на спонзорите и покровителите, односно оние што ги имаат шанкови. Се е друго договорено од настапот на мегазвездите, кои што ќе учествуваат во последните три дена, но секако е договорено и со сите други настапувачи на Струмица Open Festival, кој што почнува на 10-ти, со Орото без граници, предводено од Тримери, каде што ќе учествуваат 14 ансамбли, во Струмица и тоа ќе биде еден нов моментум на еден посебен дел од културата наша, каде што ќе можеме да видиме културни традиции на многу други културно-уметнички друштва од дома и од странство. После продолжуваме со концертот на музичкото училиште Боро Џони, каде што понатаму да не ги набројам сите денови, ќе бидат застапени ликовните колонии, бармен купо, трката на келнери, ќе биде театарските представи, промоции на книги, поетски вечери, промоција на филмови и слично, за да на 16, 17 и 18 биде финалето, а 19 понеделник ќе биде за хуманитарни цели продажба на слики од ликовниот дел на колонијата, кои што ќе учествуваат во цртањето на самиот фестивал. Така да, има неколку важни моменти. Ќе имам чест да поклонам две слики, може тоа го знаат веќе граѓаните, на Горан Пандев и на Владко Илиевски. Се надевам дека ќе бидат лично присутни тука, ем на Струмица Open Festival, ем да уште еднаш се заблагодариме за огромната афирмација што ја прават и на нашата Струмица, и на нашата Македонија, како големи спортисти, а со тоа ќе ни ја афирмират и секако и нашиот Струмица Open Festival, како што и досега знаеле само позитивни моменти да предизвикат и кон Македонија и кон Струмица. И оваа година мислам дека со мегазвездите кои што ги нудиме, тоа се Северина,
Željko Samardžić, Riblja čorba, kad bi bilo bijelo dugme, Svaljan Islamović, не знам, да ги спомнам, Джајковски е тука и многу други кои што ќе бидат овде учесници, па дури и нашите домашни музички групи, сите заедно треба да направат убав фестивал, кој што се надевам дека ќе продуцира огромно внимание. Не само огромно внимание, колку се тоа општината ќе материализира, ќе валоризира, едноставно со оглед дека предпоставам не само од Македонија ќе има гости од странство, ќе успели Општина Струмица се тоа. Корисна... Не Општина Струмица, току субјектите, правните субјектите. Корист има нашето угостителство, нашата мала трговија која што работи и нашиот деловен бизнис сектор генерално. Так. Општината нема приходи од оваа работа. Да. Ние впрочем даваме 3 милиони денари од ставката за култура на буџетот на Општина Струмица. Наша цел е да го подпомогнеме преку тоа малото стопанство во Струмица, да приуштиме задоволство на струмичани. Да уживаат, уживанцијата ја знаат од лани каква е, навистина на овие три дена прекрасно поминавме сите, имаше само позитивни коментари, а секако да привлечеме и многу гости од надвор, кои што ќе дојдат овде и ќе остават по некој денар како подршка на нашето струмичко стопанство. Тоа е еден тренд, убав, кој што дава силен придонес кон економијата, исполнување на културата, а нашата посебно се во тоа што трае 10 дена, каде што се застапени буквално сите сфери од областта на културата. Не е само музиката. Не е само музиката, така, како еден е пиво, фест или слично. Во Прилеп, тука се буквално од ликовната уметност, театарските представи, промоција на книги, поетски вечери, проекција на филмови, музички концерти од делот на нашите од ученици од Боро Джони, па дури... Ева, културно-уметничкото друштво, го спомнавме, Орото без гранит, како беше... Оро без граници. Добро, како ја примивте веста кога три наши девојки, Александра, Тања и Гонце, ако не се лажам? Гонце, да. Ете, така, ја испромовираа Струмица на најдобар можен начин, освојувајќи го првото место на еден музички проект кој што треба да ја афирмира македонската забавна музика, сите наши песни. Бев многу горд, како градоначалник, кој што само уште еднаш се чувствуваше моментумот дека Струмица е посебна еве и зошто. Значи, денеска за Струмица се зборува, навистина со полна уста, убави зборови, од многу аспекти. И тоа е благодарение на нашите струмичани. Овие три прекрасни девојки, мислам дека сега завршија средно училиште, дадоа силен придонес во нашата афирмација, но и покажа какви квалитетни кадри имаме во нашата Струмица. Граѓаните и пациенивните генерации ги знаат по-добро девојките. Јас ги имам, не знам, Александра на промоција на песна, слушен на Гонце, тоа е секој пат присутна во делот на сите културни манифестации кои што ги имаме. Преку еден, младинскиот, младинскиот совет. Неприкосновен активист кој што ја сака Струмица, колку што има љубов на целиот свет, предпоставувам. Исто и Тања е овде. Прекрасни се сите и сум многу среќен што сосема заслужено го своја првото место на она што беше надпревар на МТВ. И ми беше драго што во моје име пред затлот на Советот им даде една благодарница за делот на афирмацијата кој што ја направија. Но не само тоа, и едноставно Струмица организирано го прослави тој момент на плошталот, што редко се случува во другите градови од нашата земја. Мислам дека и тоа дадовте признание. И тоа е посебноста на Струмица. Знаеме да бидеме солидарни, да се радуваме за успехот на нашиот сограѓанин. Да бидеме сите овде, да ја споделиме таа радост и да ја величиме таа радост. Тоа пушта силна порака кон сите. Да се трудат во она што ги бива, за што се надарени, да бидат упорни и на крајот да успеат. А сите заедно се надевам дека ќе се радува. Предпоставувам дека Струмица со својото културно-историско богатство, со својата традиција, ќе се добро промовира и во Бело Полје на празникот на овој град, со кој што мислам дека воспоставивте и добрососедски односи, ако не се. Така, посебен вид на соработка. Се, не се вика забратимување, посебен вид на соработка. Бело за Полје, презентација... Црногора, тамо се одржува 11-ти фестивал поред, каде што фестивалот е на тамбурашки оркестри, кулинарски традиции и слично, каде што ние како општина со која што имаме воспоставено посебна соработка, ќе имаме можност да се презентираме тоа што значи наша посебност македонска, но и струмичка во делот на кулинарството.
Имаме делегација од 4 луѓе, предводена од раководителот на Одделението за локален економски развој, двајца наши граѓани од областта на кулинарството и уште еден од вработените во општината, каде што заедно треба да ја представат нашата општина Струмица. Тоа е еден вид меѓународна активност која што во моментот се случува. Нашата презентација ќе биде токму утре, на 2 август, и една од причините зашто јас не сум присутен таму е токму оврската што морам да бидам овде за еден од нашите најголеми празници, Илинден, каде што треба да бидам присутен на многу манифестации овде во Македонија. Така. Изминати ве денови и Струмица вриеше од, би рекол, странски гости. Причина беше Европското првенство Б дивизија, повторно раздвижување на трговијата на угостителството. За жал, Македонија не успе да се пласира во А дивизијата. Од ваша гледна точка, градоначалниче, колку ваквите европски првенства, три пати поред ги организира Струмица, сето тоа носи бенефит за градот, но и промоција надвор од Македонија. И тоа е присутно. Тоа е убавината. Значи, општината партиципира со дел од средства, дел е Федерацијата кошаркарска на Република Македонија, но ФИБА знае веќе за Струмица. Посебно поред овие млади генерации, трета година поред се организират во Струмица. Што значи тоа? Потврда само по себе на неколку работи. Дека имаме капацитет за ова работа, дека гостопримството на Струмичани е присутно, дека можеме целото тоа да се носиме, да го организираме заедно сите. И четвртото фалеше да одиме во А дивизија. Малку недостасуваше, се надевам. Тој надпревар најверојатно беше пресуден за кој да влезе во финалето. Црна Гора. Така е, но, еве, гледате, трета година, па дојдовме веќе близко, да. Се надам, до година, четвртата година, ќе можеме... Значи ли се одека Струмица, сега размислува? Па знаете како, веќе не сметат, ова година, сакав да објаснам дека е криза, ако може да не одмина, тешко е секој пат да излезете во сусрет со се, јас морам да ги извршувам основните дејности. Кога доаѓаат ваквите организации, тоа е веќе екстра плюс издатоци за општината, иако значат афирмација на Струмица, иако значат придобивки за сите, има приоритети во распоредувањето на парите во општината, но сепак успеавме, се надевам дека во до година ќе биде поспокојно времето, нема да е толку изразена кризата од финансиски аспект, за да можеме да продолжиме секако. Така. И за крај, градоначалниче, колку локалната самоуправа оваа година, па и во овој трет мандат, иако рековте дека фокусот ќе биде ставен на економијата, на отварање на нови работни места, ќе посетите внимание на детски игралишта, со оглед дека овој месец пуштите во употреба едно ново детско игралиште. Продолжуваме. И детски игралишта, и улици, и тротуари. Ќе видат граѓаните крајот на август, веќе неколку улици ќе се асфалтират. Почнуваме со долниот дел на ободниот канал, кој што веќе е завршен, и тука таа улица ќе се асфалтира. И имаме некаде само во градот околу 25-6 улици. Низ населените места имаме за завршување уште неколку села. Тоа се вкупно, ако не се лажам, 12 улици, преку 30 тротуари. Имаме 2-3 нови други детски игралишта. Ова е донација и сакам да се заблагодарам на Струмица Табак, кој што го донира во функција на својата обществена одговорност, како компанија која што функционира во Струмица, во Прва урбана заедница, помеѓу зградите кај Црвениот крст во Струмица. И сум многу среќен што еве денеска од Сабајле ме известија дека тоа е, таму се присутни многу дечиња. Ако може, дури ако да го осветлиме, да го користат и до подоцна во ноките. И ќе бидат поставени канделабри. Една од донациите кои што ни доаѓа во Струмица Open Festival, ќе ја кажам сега, се 52 нови канделабри, кои што ќе ги сместиме во големиот градски парк. Ќе ги замениме сите стари во големиот градски парк, а овие постарите ќе ги наредиме на неколку локации. Едно е тоа игралиште, другото е игралиштето кај касарната и монополот, спортското игралиште, Егејскиот парк, Отекс или спроти Глобал парк, што е помеѓу зградите, парк што е на излезот на градот кон Валандово, од десната страна, тоа е булевар Маршал Тито, 182, 184, 186, зградите, значи на неколку локации ќе ги поставиме 52 дополнителни канделабри, кои што ќе дадат еден нов шмек, а тие донации доаѓаат од Скопска пивара. И благодарение на лобирањето на струмичани инволвирани во Скопска пивара, добивме пак уште една благодарност за нашите струмичани, посебно до Сонја, директорот за маркетинг кој што е таму, со наше струмичко потекло, кое што се избори токму Струмица да добие не една, две, пет, туку 52 нови канделабри, кои што се многу модерни и убави. Така,
се надам дека наскоро ќе ги видиме. Ова беше првиот дел градоначалниче од емисијата, а предлагам сега малку пауза за да се вратиме повторно во студиото со одговорите, односно прашањата и одговорите на нашите гледачи. Добро. Почитувани гледачи, повторно се враќаме во студиото на ТВ каналот Виси, емисијата Отворено со градоначалникот. Се разбира втор дел каде што нашиот и ваш гостин ќе одговара на прашањата кои што ги поставивте на 347111 или пак стигнаа преку пошта. Но во интерес на оние наши гледачи кои што минатата емисија поставиле прашање, а не добиле одговор, така ли градоначалниче, така, предлагам да одговорите на оние две прашања од претходната емисија. Значи, на зградата каде има фонтана на булевар Маршал Тито има две клупи кои се наоѓаат под прозорците на становите. Постојано има галама од луѓето што седат, а ние во становите не можеме да спиеме ниту одмараме. А во нив живеат стари луѓе и деца. Ако може овие две клупи да се дислоцираат. Ние веќе информиравме во делот на МВР за да при секоја најава бидат поприсутни во тој дел со крајна цел да се обидат прво да ги отстранат во подоцнежните часови присуството на многу луѓе кои што седат на клупите заради почитувајќи одлуката за јавен ред и мир, секако за комунален ред и мир. Доколку не успееме, дури тогаш ќе навлеземе во постапка на отстранување на овие клупи. Не би сакале монтирана опрема која што на вистина има своји убави вредности да веднаш постапиме, така да ќе се обидеме заедно со Министерството за внатрешни работи да со нивно поредовно присуство биде почитуван комуналниот ред и мир во нашата општина Струмица. Второто прашање е од група граѓани од улица Крушевска република, што се однесува за незаконски изградена фурна. Значи, на ден 9.7.2013 година, од страна на градежниот инспектор е извршен инспекцијски надзор со записник за констатација број 24.606, констатирано дека постои помошен објект, остава со фурна. Согласно Законот за постапување со бесправно изградени објекти, предметот е во постапка на озаконување со поднесено барање за легализација УП број 16-1359 од 5.7.2011 година во секторот за урбанизам. Значи, во вашето прашање кажувате дека е девоградба, градежниот инспектор констатирал дека во постапка за легализација, така да законот важи за секој и можат граѓаните да го легализират објектот доколку го исполнуват законскиот услов за таа работа. После тоа, веднаш ќе постапи еколошкиот инспектор, од кога ќе имаме легализиран објект, за да, да провери дали се задоволени сите еколошки стандарти. Така, продолжуваме сега со прашањата посветени за овај наменети за оваа емисија. Јас морам да презентирам дека до нашата редакција од еден ист наш гледач пристигна 200 писма со по едно, две, три и четири прашања, буквално тука се сите, но заради нашата заложба да сите гледачи имаат подеднаков простор за прашање и одговори од градоначалникот, ние и минатата емисија одлучивме и апелиравме да не се злоупотребува просторот и емисијата Отворено со градоначалникот, тоа се буквално прашања од еден из гледач. Заради можноста сите граѓани да имаат подеднаков пристап да поставуваат прашања во оваа емисија, ние ќе градоначалниче само едно ќе одлучиме да одговорите, еве по случај мој избор бидејќи ќе ни требаат на вистина 4-5 емисии најмногу. Денови, верувајте, бидејќи тоа се 200 плика, 200 писма со не по едно, туку по 2-3, еве, но ова има 3 прашања. Одиме со прашањата, гледачот ќе го замолиме уште еднаш да не праќа по толку писма, бидејќи на вистина, доколку одговараме на овие прашања, ќе биде премногу и ќе се злоупотреби целата емисија. Почитуван градоначалник, голем поздрав до вас, сакам не можам ни да дешифрирам. Во една од претходните емисии изјавивте и ветивте пред граѓаните на Струмица дека ќе се пушта јавен градски превоз. И тоа не се лажам, го имаме во програмата во рок 2009-2013. Дали навистина ќе се пушти јавен превоз во Струмица? Тоа е првото прашање. Еве на првото, знаете дека тоа беше во претходниот мандат. Донесовме одлука да не го организираме јавниот градски превоз од причина што
ќе останат преку 150 семејства без работа на луѓе кои што работат во такси компаниите. Се додека е толку изразена кризата, има толку невработени луѓе, не смееме да си дозволиме од опортуни причини да воведеме јавен градски превоз кој што ќе одземе платата на многу наши сограѓани. Јавниот градски превоз ќе се воведе во време кога ќе биде економијата поспокојна, граѓаните ќе бидат економски поспокојни, полесно ќе се доаѓа до работни места и полесно ќе обезбедуваат екзистенција. Каналот на улица Крушевска Република е во катастрофална состојба. Оштетен предел од мостот на Младинска со израстоци од трева, ве молиме да го исчистите и тој дел на каналот, а не само горниот дел, доколку да дојдете на лице место да видите, бидејќи не можам, ја чистам Струмица, не Македонија. Не можам да дешифрирам, но се однесува за каналот Крушевска Република и чистењето на каналот. Добро, значи Крушевска Република почна да се чисти, горниот дел веќе има интервенции и долниот дел целосно ќе го исчистиме, знаат граѓаните, пролетта и јесента имаме прочистување на Крушевска Република секоја година. Ова година плюс ќе имаме санација на одредени места каде што има одрони за да се зачува контурата и телото на целиот канал Крушевска Република. Трпение, секоја година тоа го правиме и ова година ќе биде исчистен каналот. Така, јас уште еднаш ќе го замолам гледачот, но и сите гледачи, навистина ова е злоупотреба на емисијата доколку одговараме на сите прашања поставени. Видов и се работи за наши сограѓани. Прво комплименти и ова е за поздравување. Тоа значи посветеност и следење на општината. Секако морам да го поздравам. Знам се работи за наш млад сограѓани, ентузијаст. Имам често комуникација преку мејл, одговарам на прашања. И е секако ова за поздравување. Ако дозволите, јас би ги земал сите овие прашања. Ќе бидат во одделението за контакти со граѓаните. Дел од нив таму ќе одговорат, дел може граѓанина да се обрати таму, да ги добие сите одговори, дел може во директна моја комуникација за сето она што го интересира, но навистина, ако сите ги одговориме, нема да има простор за другите граѓани кои што сакаат да постават прашање. Препратете ги на вашите служби, навистина службите ќе дадат одговори на овие прашања, но еве, оставам можноста. Имаме ние реално комуникација, овие се добронамерни прашања, најверојатно се напишани заради афирмација на оно што ќе го работи општина Струмица или што е изработено и секако сакам да го поздравам, целосно е позитивен подстрек. Но јас ќе ги замолам градоначалниче во иднина да не така невозможно, емисијата нема таа улога, значи ако на еден граѓанин одговараме по 700 прашања, така, колку што 200, е 500 ако има, 200 плика со по едно до две до три прашања во секоја плика. Така. Одиме сега со оние прашања кои што стигна на 347111 и се разбира преку пошта. Што се случува со канализацијата во Дабиле? Требаше да се отпочне со работа, но се уште ништо тоа. Значи, се уште очекуваме тендерирање на постапката од страна на Министерството за транспорт и врски. Ние проектите ги плативме, се доставени, две години помина. Завршивме постапки сите необходни согласно закон со геометри, нови геометриски подлоги, ажурирани елаборати и слично. Очекуваме да бидат тендерирани. Пофал би до вас за тоа што го сторивте со пределот околу Тркајна. Зона што го зборевме, предпоставувам зона јавниот новиот зелен јавен зелен појас. Пофал би за реконструкцијата на малиот градски парк, кога ќе се асфалтираат улиците и џебовите во градот. Август месец почнуваме, септември, октомври и ноември ќе се асфалтираат сите оние кои што се оставени во програмата и во буџетот на општина Струмица се уште не се реализира. Зошто досега нема тротоар од Сан Керамика до подвозникот на патот кон Куклиш? Заради тоа што е надворот, урбаното јадро на градот, тоа е периферија на градот, секој пат се трудиме таму каде што е најфреквентно, а тоа се главните улици, па после периферните улици, за да дојдеме до крајот, да биде асфалтирано, да биде поплочено со бекатон плочки за тротоари. Најверојатно во годините кои што предстојат, ќе биде и тоа изградено, иако прв пат некој зборува за ваква сугестија за овој потек за поплочување со тротоар. Гледач од Муртино, пред некогашната општинска зграда има дупка за канализацијата и кога поминуваат камиони како да има земјотрес, бараме таа дупка да се пополни. Ова ќе го земам како прашање. Нема да одговорам, чисто да ми биде подсетник за да можам да дадам на службите да ја санираат. До градоначалникот, станарите од булевар Маршал Тито број 23 сака да знаат дали ова година е во план да биде поплочено местото помеѓу зградата 23 и зградата 20.
и 5. Однапред благодариме. Ова е дадено во мојата изборна програма, постои во програмата, ова година нема да се заврши, најверојатно 2014 година ќе биде завршена. Што се случува со прочистителната станица во Муртино, кога ќе се изгради? Значи сега се отварат сите овие фондови, тоа се мали прочистителни станици од 1500 до 6000 жители, грантови постојат од цела Европска унија и други фондови и фондации, се надеваме дека ќе обезбедиме грант за да можеме да направиме прочистителна станица. Почитуван градоначалниче, ние со вас скромно писменце би сакале да ви се заблагодариме за вашите субвенции што ги имате кон граѓаните. Толку многу ни улеснавте што немаме зборови кон вас и се разбира Зоран Ѓоргиев. Многу сме ви благодарни со ова писмо и со ова емисија би сакале да искористиме да слушне директорот на социјалното Кирил Поптрајков дека неговиот тим што има таму не работат како што треба ни за другите градови, сите земаа за струјата субвенција, а во Струмица уште не се направени и пуштени нивните документи за ние струмичаните да ги земеме парите. Така ли ке се ваши народот? Поздрав од социјални случаи. Јас ќе го кажам коментарот што е за нас, за општината. Драго ми е, има многу позитивни критики и пофалби од граѓаните заради субвенциите, заради тоа што дојде во многу значаен момент за социјално загрозени семејства, по сите критериуми согласно одлуката на Совет, да се помогне во делокругот на нашата надлежност, а тоа е водоснабдувањето на градот, каде што буквално со повеќе од 35 милиони денари помогнавме на наши сограѓани во оваа голема криза да им олесниме секојдневните трошоци кои што ги имат. Живееме во центарот на градот, во долгата зграда. Пред нас има една непријатна гледка од ненаправените фонтани. Доаѓа туристи и се сликаат пред фонтаните, тие не се направени, т.е. се во дефект. Планирате ли нешто на тој план? Многу поздрав од семејството Василеви. Нашиот град доживеа вистинска преобразба. Фонтаните во моментот имат електричен дефект, кој што заедно со ЕВН се отклонува, за да можат да бидат пуштени. Работеа до пред неколку дена, дефектот е појавен и се надевам дека во најскоро време ќе бидат отклонети дефектите. ЕВН работи заедно со службите за одржување на уличното осветлување од Општина Струмица и се надеваме дека во скоро време ќе бидат во целосна функција. Дали сте запознани дека Општина Василево за потребите на граѓаните од Ангелци и Градашорци гради канализација која минува низ Општина Струмица или поточно низ атарот на село Добреци, при што се узурпират имоти на граѓани? Дополнителен проблем е тоа што канализацијата ќе се одлева во реката Струмица во близина на Добреци. Така е, запознаен сум за оваа проблематика. Даден е налог на стручните служби од Општина Струмица, ќе излезат со извештај пред мене за да ми кажат што навистина се случува на тој потек. Многу почит, зошто ВМРО нема ваква прекрасна емисија, зошто само вас ве замараме со нивните секојдневни проблеми што ги имаме. Пред изборите страшни искри им излеваа низ устите, сега и ние граѓаните имаме што да кажеме. Каде сте? Зора многу ве навредува, ама да знаете дека ние ќе бидеме секогаш со вас, ве сакаме од семејството Аџи Скерлеви. Благодарам многу на убавите зборови. Голем поздрав до градоначалникот од Грагени на улицата Кирил и Методи. Поздрав и до водителот. Благодарим. Поздрав и до вас. Дали се сеќавате во време на поплавите кога власта, односно ВМРО ДПМН, помпезно шеташе низ постраданите куќи и семејства и им ветуваше дека ќе им биде помогнато? Има ли информација кога воопшто ние поплавените ќе ја добиеме ветената помош? Ова е навистина катастрофална работа за изборите. Сите знаат како беше. Ветувањата беа огромни од страна на власта. До ден денеска нема никаква одлука, ниту информација која ќе бидат исплатени регресите за штетите од поплавите, кои ќе доаѓаат согласно одлуките на влада, од буџетот на државата. Јас немам никаква информација. Побаравме пред некои 15 дена, имаше барање од граѓани да добиеме информација. Пуштивме писмо за добивање на ваков вид информација, до денеска се уште немаме одговор. Со улицата Струма претеравте, ајде почнете веќе, доста обеќавте. Пат што ќе излева на кујната и тоа пат покрај поројот, а не џепови. Панталони немаме, а џепови ќе праваме. Живееме во гето. Мислам дека крајно време е да го остварите ова ветување и да ставиме крај на овие поставени прашања и празни ветувања. Поздрав од луѓето што се овде. Струма.
Како и да е поставено прашањето, не може да кажете празни ветување заради тоа што досега е ветено, е реализирано. За Струма е речено дека влегува во буџетот во 2013 година, до крајот на годината ќе ја реализираме. Имавме проблеми со имотноправните односи, се исплатени двете семејства, из кои дворови поминуваме, до крајот на 2013 таа улица ќе биде реализирана. Почитуван и најспособен градоначалник во Општина Струмица, сакаме да ви честитаме за победата, ако не сте ви и нема кој да прашаме и кај кого да се обратиме. Дали се запознани дека адвокатите ни взимаат многу пари? Откако ќе ги земаат парите, тие не ти даваат фискална за платеното, а само велат дај донеси, тоа е грозно што се работи во Струмица и никој не им обрнува внимание дека го дерат народот. Најголеми лажговци се. Каде да се обратиме да бараме помош, тоа е голем криминал. Ве сакам многу поздрав од оштетено семејство Турново. Во делот на фискалните апарати, издавањето на фискалните сметки, надлежна е управа за приходи. Треба да се обратите таму за секое ваше сомневање дека има одредена даночна евазија или избегнување на данок. Таму има надлежни служби, обратете се до нив, тие се должни да направат контрола. Голем поздрав за градоначалникот и подршка за него, со почит Дедославе и семејството. Поздрав до Дедославе и од мене. Да се поправат пешачките премини кај Јанска река. Да видам ова. Така, да се поправат пешачките. Најверојатно тоа е на улиците каде што поминуваат. Август месец имаме хоризонтална сигнализација по сите улици во градот Струмица и населените места, така да и тие пешачки премини, како што и другите одбележувања на патиштата, како хоризонтална сигнализација ќе бидат поставени. Секоја година, пред почетокот на школската година, се завршува таа работа. Му благодариме на градоначалникот што ја направи улицата Зорапова чешма во Велјуса. Продолжете и понатаму со истото темпо. Поздрав и до вас. Гледачо Добреци, кога ќе биде изградена и завршена канализацијата во Добреци? Значи, исто Добреци, Дабиле и Просеникова, очекуваме да бидат распишени тендерите од Министерството за транспорт и врски. Поздрав многу до вас и вашите соработници. Немаме што да ве прашаме, се е окей, преку оваа емисија сакаме Славе Гошев да го прашаме каде. До него не можеме да дојдеме, тој доаѓа кај нас и кога доаѓаат изборите, а сега го нема никаде. Нека оде до социјалното да се прошета малку. Да види тие вработени таму што работат, ништо не работат. Ние ги гледаме преку целиот ден со цигарите и филџаните враце надвор. Дали таа слика ви личи на нешто скромно, нека дојде министерот, нека провери што имат изработено. Каде им се субвенциите за електрична енергија од сите нации, народ запостил, тие луѓе не работат. Дајмо работа на тој што не знае што ќе јаде денес. Никаква култура нема, сакаме што бекевте да ни се врати субвенциите, да не се исплатат срамота за директорот. Не е надлежност на општината, немам коментар. Поздрав и многу честитки до вас. Градоначалниче, не интересира дали колку имате запослено самохрани родители. Зборуваме исклучиво за самохраните родители невработени. Дали од двете партии сте се запрашале како тие луѓе сврзуваат крај со крај? Да ги прашаме Славе Гошев и Кирил Поптрајков за социјално 1500 денари, може ли да се извадиш месецот? Или само гледаме кој прв да седне на столот? До изборите обеќа ВМРО дека ќе има запослување, оди кај пакетов, било што да побара, тој што знае да каже, ние не сме биро за запослување. Еве вака, власт во државата е ВМРО ДПМН. Јас сум градоначалник на Општина Струмица, надлежност се уредување на комунална, урбана инфраструктура, надлежности во образованието, детските градинки, противпожарната заштита, градската библиотека, пионерскиот дом и секако јавните дејности, како што се водоснабдување, канализации и сличните дејности. До сега имам вработено повеќе од 200 самохрани родители, и тоа на мои замолници најмногу во приватниот сектор. Преку 90% се упатени на работа во приватниот сектор, молејки се, како грешен ѓавол, пред приватните бизнисмени да отворат по едно, по две, по три работни места, за возврат за сета она помош која што општината ја нуди да им помогне на нив бизнисмените, нивните фабрики, производствени погони. Еден мал процент се вработени во јавните институции како самохрани родители, но напоменувам, ние сме Општина Струмица. Ние не сме власта во оваа земја. Ке продолжам да се трудам
да вработувам колку што може повеќе социјално загрозени граѓани на кои што им е неопходна помош при вработување, без при тоа не водејќи сметка дали кога градира мојот личен авторитет или авторитетот на општината. Конечна цел е да обезбедиме работно место плюс, за да може да обезбедиме некој самохран родител со достоинствена екзистенција. Пред некој ден видовме повторно во тој контекст констатација или прашање, но во секој случај да го прочитаме. Пред некој ден видовме на канал 5 за случајот жената што исврне на улица со две деца. Таа жена самохрана мајка, кога би имала работа, би можела да оди под кири да си плаке и долговите кон државата и ќе си има топол дом. Овде во Струмица би можеле ли да замислите колку вакви случаеви има, а им е срам да се пријават? Господине, за такви случаеви треба да има работа во секој случај и да бидат на прво место. Таа работа е на социјалното, тие по список треба да ги обезбедат, тие знаат кои се самохрани родители и нека си ги запослуваат. Работа има, само тие запослуваат кои сакаат. Не знам каков народ сме ние во нашата држава. Овој случај да го гледа цел свет и уште колку такви ќе излезат во најскоро време. И нивните деца сакаат да јадат колку и нашите. Почитувам, многу благодариме за слушувањето што го имате кон граѓаните преку оваа емисија. Поздрав од тргнато семејство. Еве, јас морам да искоментирам, заради тоа што е делокругот на работи кој што сум преокупиран како политичар, надлежноста државата не ја врши токму во тој дел. Државата има социјална обврска да создава социјално фер општество, правично и подеднако колку што е можно за сите. Таа улога не се врши. Еве, една од работите која ме прашуваат како политичар, што тоа вие од СДСМ само ќе смените, секој пат велам, зарем не гледаме дека има гладни деца, дека има семејства кои што нема доволно храна, дека има деца кои што спијат под мостови во запуштени периферии или слично. Дај да ги нахраниме, дај да ги сместиме, дај да не ја гледаме таа града слика. Немаштијата го предизвикува ова, кое што секој дневно е околу нас, но мораме ние како политичари да преземеме одредени чекори за да можеме да го направиме квалитетот генерално зборувано на живеење на сите граѓани подостоинствен. Навистина е жално кога не се води сметка за луѓе кои што навистина немат за храна, се самохрани родители, имат по две-три дечиња, голем дел од нив се веќе во образовниот систем, имат свои трошоци и слично. Апелирам да сите во општеството преземат одредени дејности, овде е и општествената одговорност и на бизнис секторот, да преземат одредени мерки во делокругот на тоа што значи изгрижување на најзагрозените семејства. Само на тој начин ќе имаме поспокојни души, ќе бидеме помирни и ќе бидеме на еден начин правични пред себе, пред Бога и пред граѓаните. Прашува Јордан Рапов. Сакам искрено да ми одговори градоначалникот, бидејќи е влезен во буџетот за 2013-та, пробојувањето на патот во блок 17/1, односно Трутев кон Каге Метал. Дали истиот ќе биде пробиен оваа година? Поздрав. Се надевам дека ќе постигнеме сите спогодби со собствениците. Ова е влезено во буџетот, имаме распишено тендер, изберено изведувач, токму во првиот дел на емисијата зборувавме, таму каде што тоа е решено, веќе се пробиваат улиците, следува и урбан блок 17/1, 17/2. Наша цел е да побрзо ги пробиеме за да продуцираме идни градби, каде што се надеваме дека ќе има и нови работни места и вработување на пред се младите луѓе од нашата општина Струмица. Вкупниот тендер е преку 80 милиони денари, тоа е рамковна тендерска постапка, се со крајна цел да ги завршиме сите. Се надевам дека ќе успееме и овој урбан блок да го пробиеме до крајот на годината. Не зависи само од нас. Најлесно е кога ќе постигнеме, јас го знам Чичко Дане и за тоа така зборувам, тој е заинтересиран за градба во иднина. Се надевам дека ќе имаме спогодбена согласност од сите за пробивањето, за финансискиот дел на надоместокот, ако некој не се согласува, секако може да отвори судска постапка, како ќе биде пресудата, ние и така ќе исплатиме, секако, но барем да имаме спогодба или начална согласност за пробивање на сите овие улици и патишта, кои што се наоѓаат во сите предходно споменати урбани блокови, каде што сакаме да отвориме нови градби генерално, пред се на фабрики, производствени погони, сервиси, стоваришта и слично. Почитуван градоначалниче, како прво сакам да ви го честитам изборот на председател на партијата и би сакал да ја предводите со успех.
Градоначалниче, ви се обраќам по втор пат за овој проблем. Имено тоа беше пред 3 години. Станува збор за стара кукичка, мала со дворно место од неколку квадрати која сакаме да ја продадеме. Имаме муштери заинтересирани да ја купаат, но проблемот е во тоа дека наводно ќе имало улица и зафаќало дел од овој простор и не можеме да ја продадеме, а ние зависиме финансиски точно од оваа продажба. Плаќаме 2 кредити, имаме студенти во Скопје кои важи за имаме студент во Скопје кој важи за еден од најјаките и жално е да го повлечеме. Зборот ни е дека вашиот одговор до урбанизмот и ќе се реши. Меѓутоа ние не можеме да чекаме со години и прашање е дали некогаш ќе се реши ова, а плюс тоа ние сме веќе во години сакаме на децата да им го решиме проблемот. Инаку ќе бидеме во состојба на купците да им дозволиме без дозвола да градат на ова место, што мислиме дека не би било во ред. Затоа сакам вие како градоначалник да предложите една комисија да излезе на лице место, да изврши некоја проценка и да ни се надомести дали парично или замена било како. Инаку сме во состојба, доколку има правна основа, би поднеле тужба дали до урбанизмот или до собранието, што не е пожелно. А вие како градоначалник би можеле да го активирате ова прашање и да се реши некако. Се наоѓа на улица Крушевска, број 22, позади поројот, односно позади вртето во овој сокак. Во секој случај, ви оставам телефонски број, ако треба за некој контакт, со голем поздрав до вас и се надеваме на позитивно решение. Оставени и телефонските броеви, како домашен, така и мобилен. Би го земало ова прашање, ако дозволите. Значи, Обштината, доколку во планот има зацртано јавна површина улица, како што зборувате, во вашето дворно место, стои на располагање, јас го давам мојот збор, да веднаш тоа го експроприираме и го платиме. Тоа е најбрзото решение, Обштината може да го реши. Има уредба, има ценовници за таа работа. Потпишуваме заемна согласност, Обштината и вие како собственик, ќе го платиме, едното решение е тоа. Второто решение, додека што минува улица, ако нема своја функционална целина, најверојатно е се работи со што мене околу Крушевска република за стар детален урбанистички план, би можеле во иднина да го промениме, тука треба повеќе време, самиот план, за да го ослободиме од јавната намена, вашето творно место. Велите дека ваша приватна собственост, за да можете во иднина да градите на тоа место. Така да, јас ќе ве контактирам на вашите телефони, за да можете вие да одлучите на кој начин би сакале да постапиме. Подготвен сум целосно да помогнам заради тоа што аргументите кои што ми ги давате овде, посебно за финансирање на студент во Скопје и сите овие ваши планови се легитимни и секако Обштината ваша треба да излезе во пресред, во брзото решавање на ова работа, како би ви помогнала секако во исполнување на вашите планови. Ке ве побарам јас лично, за да договориме начин на решавање на овој проблем. И последното прашање не е до вас, до нас како медиум. По, многу поздрав до нашиот татко на градот Струмица. Би сакале да ве подсетиме вие од студиото, зошто ние граѓаните, кога именуваме имиња, вие ги прикривате слободна демократија, нели? Ние граѓаните имаме право што сакаме да кажеме во јавноста. Во другите држави толку страв нема. Во консултација овде со уредништвото, наш одговор е тоа дека хипотетички, бидејќи можно е да се злоупотребуваат одредени имиња во негативна конотација, затоа не се одлучуваме да ги обелоденуваме имињата и поради фактот што како анонимни ги пишувате овие имиња, така што не знаеме на вистина која е позадината на сето тоа. Доколку имате било каков проблем, јавно сакате да го кажете, тука се камерите на ТВ каналот ВИС, можете слободно по име и презиме да кажете било што. Градоначалниче, тоа беше до нас. Утре е нашиот голем национален празник, Килинден. Имате ли порака до Струмичани за овој? Денеска јас се обидов преку интернет медиумите да испратам мојата честитка и ве сакам да искористам приликата. Утре е наш голем национален празник, но истовремено и верски, христијански празник, Илинден. 110 годишнина од Илинденското востание, 69 годишнина од Асном. Тоа се навистина датуми за паметење, каде што се воспоставени темелите на нашата самостојност, независност и државност како нација, како македонци. Тоа е огромен празник, треба да го почитуваме, треба да му се редуваме и треба да го празнуваме. Сакам да им честитам на сите граѓани на Република Македонија Илинденскиот празник, да им посакам здравје,
среќа и успех во исполнувањето на личните планови на секое семејство. И вам нека ви е честит, градоначалниче, се разбира утрешниот празник, уште час и половина до 24 часот. Честито и од моје име и од името на цела телевизија, почитувани гледачи, ова беше уште едно издание на емисијата Отворено со градоначалникот. Ви благодариме за вниманието, пријатен празничен ден и празничен викенд, ако можам така да кажам. Така, добро ноќе од мене. Почитувани гледачи, пријатно.